Рускиот центар кој во рамките на Универзитетот Свети Кирил и Методиј ќе ја промовира руската култура и јазик денеска беше свечено отворен во неговите нови простории во центарот на Скопје. На отворањето присуствуваа и рускиот амбасадор во Македонија Олег Николаевич Шербак, министерката за култура Елизабета Канческа-Милеска и архиепископот Охридски и Македонски господин Стефан. Ректорот на Универзитетот Свети Кирил и Методиј Велимир Стојковски изрази надеж дека центарот ќе представува уште еден мост за зацврстување на пријателските односи меѓу двете земји. Рускиот вице-премиер Димитри Рогозин е во официјална посета на Белград, каде што разговара за можен договор за испорака на оружје во Србија. Рогозин му представи на српскиот премиер Александар Вучич модел на проектили земја-воздух за кој Србија е наводно заинтересирана. Рогозин рече дека ако Србија имала сличен систем во 1999 година, ќе биле избегнати некои од најголемите уништувања од бомбардирањето на НАТО. Србија е еден од најсилните сојузници на Русија во Европа и сака да ги задржи цврстите врски и покрај движењето кон интеграцијата во Европската Унија. Мобилна зоолошка градина беше отворена во главниот град на Киргистан, Бишкек, каде што ќе остане до март. Во Бишкек нема постојана зоолошка градина и мобилната изложба им нуди на посетителите ретка можност да видат тигри, лавови, мајмуни и други животни што не се автохтони во земјата. Сепак, приватната зоолошка градина се соочува со критики од дел од посетителите дека животните се држат во мали кафези без простор за движење и оти се чини дека многу од нив се во непријатна положба.